Добра вечер и убава вечер од Владо Павлов. Деновиве борбено, деновиве се растрчавме малку повеќе, затоа што имаме некои одредени сомнежи кои што во иднина ќе откриваат многу работи, во иднина ќе докажеме зашто е овој линч врз Владо Павлов, дали сето тоа било случајно, кои се вмешани во сите овие сценарија од 2022 до ден денес. Мислам, сценаријата траат многу одамна, ама од 2022 до денес се многу силни, затоа што она што го гледаме е многу бедно. Верувајте ми, ако се докаже сето тоа, фала му на Бог што сум жив, најпрво, фала на сите вас кои што сте тука со Владо Павлов, биле секогаш да ја пренесете пораката. Фала на универзумот, како сакате кажете го, затоа што ако ова се одгонетне и го представиме во вистинскиот стил како што е, верувајте ми, не Европска Унија, треба да има катанец, никогаш Македонија никаде да не биде после она што ми е толку бедно и што го гледам што се случувало во нашава Македонија и со сето она што значи македонизам, сето она што значи доказ за Македонија, сето она што значи материјално да се земе, да се газе низ мртви лешеви, да се уништуваат дела, па по потреба да затвараме, таму да нарачуваме одредени проблеми, се со една цел дека тој сведок што ја знае вистината за гробот, едноставно треба да го нема. Но, за да го има Владо Павлов или да го нема, одлучува Бог. Така да, во тој правец ќе одеме, во тој правец ќе се движиме. Ги замолувам сите оние мои блиски соработници да си ги преземат активностите, затоа што многу ми е банално повеќе да се замарам со некои ситници, со нешто што не можам јас самиот да го објаснам. Секој нека ја преземе активноста, бидејќи ова бара многу труд, ова бара многу внимание, затоа што според сите мои сомнежи се вмешани многу странски служби. Затоа ве повикувам, сите вие кои што сте соработници од аспект на материјалното, да си ги преземете активностите, бидејќи повеќе немам време, а немам време поради тоа што доаѓа нос до кошка со сето она што се прави против мене, поради една вистина, поради вистината за гробот кој што значи просветление. Ова мое вклучување во живот денес е повод моето сослушување и мојата кривична постапка која што е започната со дојави и со сето она што е направено, а ќе видиме во иднина што и како и зошто е. А јас барам да докажам дека тоа не се отомански символ, дека тоа не се отомански артефакти и имам право на тоа. Барам да се вратат назад, барем во ОЈО Кочани или во ОВР Кочани, за да можам оние мои пријатели од странство и сите оние кои што работиме на утврдување на вистината за овие артефакти, да го докажеме тоа што е, а не она што некој ни го наметнува. И во записот кај јавниот обвинител стои дека тоа се отомански артефакти, тоа се надгробни споменици, значи, посебно за цвеќето на животот многу ме заинтригира, многу ми е бледо од археолози, ако тоа го кажале во Република Македонија, дека се работи за некое растение, некој круг и така натаму и така натаму. Значи, пред се, не сакам да полемизирам многу, ќе чекам да се врати, за да можам да побарам наша иницијатива за тим од Италија да дојде и да ни го претстави сето она што треба со овие, според мене, значајни докази за Македонија. На тој мејл кој што го испративме до италијански археолози, кои што дел од нив имаме наши пријатели во Египет, она што накратко е видено, еве ќе почнеме од цвеќето на животот. Според сликата, а треба да дојдат овде, затоа и бараме враќање со докази и аргументи, со наши пријатели од Италија и од други места во светот, да и тие ни потврдат дека овие дела кои што се чувани 20 години, претставувани на најголемото зло на Македонија, Паско Кузман, оставени на милост и немилост, сликани од инспекторка Билјана од ОВР Кочани, кој што денес живее во Скопје и пензионер, и чувани од нас, а наоѓаат мана зошто биле чувани, бидејќи се пронајдени од таму каде што е дедовината на Владо Павлов. И сето она што се прави со свиркачот, со дојавувачот во мојата дедовина, доправа ќе ги расклинкаме работите, а оние уцени, сето она што се прави против Владо Павлов, верувајте ми, нема да ви успее, затоа што сите вие кои што сте вмешани со Владо Павлов, сте вмешани со дискотеката Пулс. Да не ги споменувам инспектори, началници, командири, полицајци, обвинители, судии. Значи, да не ги споменуваме со име и презиме, едноставно се работи за едно злосторничко здружување кое што ќе ви се згади животот на сите, кога ќе дознаете целта, зошто некој го правел сето ова. Значи, животот ќе ви се згаде. И ќе си верувате дека Бог сака да помогне на Македонија. Не, Македонци. Никогаш Бог нема да ни помогне на нас. После сето она што го гледам и сето она што ми се гнаси. Никогаш. Никогаш Бог нема да ни помогне на нас, Македонците, од сето она што го гледам и од сето она што ми се гнаси до кој степен можат поголемиот број на Македонци во влада на Република Македонија, претходна, сегашна, уште претходна и било каква, да одат. Многу е гадно, Македонци. Извинете ме, ама многу е гадно. Многу ми е мизерно. И затоа ќе бидам сконцентриран за некој одреден период, ќе чекам да се вратат овие, нели, отомански артефакти, за да мојот тим и моите соработници кои што започнуваме да ги активираме во Италија, во Србија, во Русија, и имам за цел да покренам една широка офанзива на овие значајни докази од целиот свет, каде што целиот свет ќе биде сведок на мизеријата на Македонците. За почеток, цвеќето на животот, како одговор на Еден наш пријателски тим од Италија, италијански археолози, ни дадоа опис и функција и вели вака: релјефна плоча претставува, цвеќето на животот претставува релјефна плоча со геометриски и растителни мотиви. И служило како архитектонски украс во храм или во црква. Најверојатно како дел од преграда. Неговата символика, цвеќето на животот, е централен мотив кој што ни го претставува сонцето и ѕвездата. Или во превод го претставува Исус Христос. Дали слушате, Македонци мои? Исус Христос го претставува централниот мотив од цвеќето на животот, кој што е ѕвезда, сонце. А нашите археолози велат дека тоа бил Мухамед, нели? Затоа што се отомански артефакти. А додека овој тим на археолози италијански во Египет вели дека централниот мотив на цвеќето на животот од ова релјефна плоча со геометриски и растителни мотиви ни го претставува Исус Христос, или светлината на светот. Дали слушате, Македонци мои? Оној доказ кој што го чувавме со пурпена во олтар, исфрлен од злото број еден на Македонија Паско Кузман, за кој што потоа ќе покренеме исто така вештачење од наш тим со кој што ќе соработуваме со цел свет, да видиме дали таа златна маска и тие златни ракавици до нејзе се оригинал или се направени во Златна улица во Кнез Михајлова, за да го вознесат големиот Паско Кузман, за да може да праве вакви гнасотии на лица кои што се борат за Македонија. Али отом потом, никаде во светот нема златна маска со златни ракавици. Само изгледа во Охрид има масони. Допрва ќе работиме на лица кои што се упатени во златото од античкиот период и лица кои што се упатени од Златна улица, Кнез Михајлова во Белград. Затоа што највероватно гробот треба да биде зацементиран, каде што Павлов го донесе Паско Кузман во 2006 година, а на сметка на него да се појаве овај лажниот, на кој што учествува Семир Османагич, на кој учествува Паско Кузман, на кој што учествуваше порано покојниот Аристотел Тентов, на кој што учествува Дардан Венетовски, на кој што учествува покојниот Ниче Димовски. И да не ги набројувам плејада, плејада на фалсификатори, зошто се толку нефрлиле сиве овие 20 години врз Владо Павлов. И продолжувам. Значи, централното цвеќе на животот е мотив на ѕвезда сонце. Она што Владо Павлов ви го кажуваше, дека цвеќето на животот е најстариот символ кој што е претставен за македонскиот кутлеш. Тоест, затоа вели дека тоа е светлината на светот. И затоа велат овие археолози од Италија дека го претставува Исус Христос, а не како што тврдат нашите археолози од Музеј на Македонија, дека тоа било дека всушност тоа било претстава на Мухамед, со оглед на тоа што тие велат дека ова било отомански оригинален артефакт, а не древен македонски и антички артефакт. Значи, до сега зборувавме за овој дел. Дека всушност овој дел ја претставува светлината на светот и дека го претставува Исус Христос, на кој што има земска и небесна круна. И продолжувам. Значи, ова е само дел од нашата соработка кои што треба да дојдат на лице место за да работиме на ова тематика, тематика која што некој верува дека може да биде спасен и дека може да учествува во овој заговор. И продолжувам. Значи, централниот дел што ви го претставив од свеќето на животот, овие наши пријатели археолози од Италија во Египет велат дека тоа е символ на вечноста и божественото совршенство. Македонци, дали се слушаме? Дали не ви се гнаси од сето она што се прави, од лица кои што го чувале ова божествено совршенство на вечноста? И продолжуваат. Значи, ова е првично само од сликата што им е претставена, без да дојдат. А ќе дојдат во Македонија, откако јавниот обвинител преку ОВР Кочани ќе инсистира да се вратат назад каде што треба да стојат, сѐ додека трае кривичната постапка. Лисјата и гранките од макот го символизираат дрвото на животот. Уште еднаш, да бидам појасен, значи, лисјата и гранките, значи, зборуваме сега за овој дел. Не за централното сонце. Лисјата и гранките, вика, од макот го символизираат дрвото на животот, воскресението и победата на вечниот живот над смртта. Македонци, макот кој што го гледате на оваа плоча го символизира дрвото на животот, воскресението и победата на вечниот живот над смртта. Ова не е само од Владо Павлов. Ова е првиот допис кој што го добиваме од археолози од Италија во Египет кои што се на служба. Симетријата го означува божествениот ред и хармонијата на создавањето. Дали сме свесни што правиме ние, материјалистите кои што веруваме дека ќе се спротивставиме на едно вакво дело од древните Македонци кои што било божествено совршенство? И дали некој навистина верувал дека ќе наместиме човек што го чувал за да тие го изнесат, ако сѐ уште не е изнесено од Македонија. А ако изнесено, е, тогаш навистина Бог не треба да ја почитува и да ја сака Македонија. Е, тогаш, затоа што ние самите не се сакаме, затоа што ние македонизамот сакаме да го нафатираме, затоа што ние македонизамот сакаме да го продадеме и сакаме Бог да ни помогне. Дајте, Македонци, ова, ако е изнесено и не се врати, да дојде овај тим од Италија, да докаже на нашите археолози дека не е во отомански артефакт, каде што со право докажуваат дека нема никаква поврзаност како отомански артефакт. Освен плочата со арапското писмо. Ќе дојдеме и до нејзе. Зошто е и таа плоча пронајдена? И што означува тоа арапско писмо? Ќе видите дека и за времето на отоманите овие работи ги чувале. И врз тој храм, место каде што имало упокоена душа, имало донатор кој што правел, кој што градел чешма, градска чешма. Но да се вратиме на цвеќето на животот. Символиката на афионот кој што е претставен со лисјата и гранките го символизира дрвото на животот, воскресението и победата на вечниот живот над смртта. Затоа го прашам Паско Кузман дали спие мирно. И сите оние учесници кои што веруваат дека се богови, кои што веруваат дека се светци, и во улога на Бог и светец веруваа дека можеме многу одамна, уште пред 10 години, да го стрпаме во затвор, да го направиме забеган, да го направиме луд, за да овие дела најверојатно имале за цел да ги изнесат од Македонија. А дали се изнесени или не, ќе чекаме да бидат вратени у Кочани, за да можеме да стапиме у контакт и да видиме колку ќе не чини истражувањето од овие археолози од Италија во Египет, со кои сме во комуникација и со кои што првично ни дадоа информации што значи цвеќето на животот. И за датата вика, од слика не можеме да ја видиме староста, затоа што вика, таа зависи по плиткиот дводимензионален релјеф и по геометрискиот стил. Значи, овие археолози од Италија велат дека зависи, дека староста се препознава и зависи по плиткиот дводимензионален релјеф и геометрискиот стил. А тоа може само во живо и со нивна апаратура да се утврди дали е отомански артефакт. А ги прашувам битолчани, пошто е отомански артефакт, а Битола е конзул во време на отоманите, град на отоманите, центар на отоманите, дали некаде има цвеќе на животот поврзано како отомански символ за време на отоманското во Битола? И дали овие информации штури ги дадоа со една цел да се заболоса, да го наместиме Владо Павлов, а ние да си, што вика еден пријател во Србија, Кичановиќ. Али, отом потом, Мојот молк од 2005 и 2006 година за пронајдениот гроб и верувајќи дека ќе постојат Македонци во владите на Република Македонија. Нема Македонци мои. Нема. За тој гроб. И мојата сопруга ми го заби ножот во грб. Во тој временски период. Имаме уште многу да зборуваме. Денеска зборуваме само за цвеќето на животот. Каде што само толку ни испратија нашите пријатели од Италија. А чекаме и на нашите пријатели од Русија, и на нашите пријатели од Србија, каде што ќе покренеме една светска иницијатива за овај најстар доказ кој што значи светлина на светот. Бидејќи им смета на оние кои што се борат за темнината на светот. Бидејќи го претставува Исус Христос. И ова не го тврдам јас. Ова е првично од оно што го гледат од сликата. Не велат дека го претставува Мухамед, иако и Мухамед е Исус. А и друго, отоманските символи немаат ликови. Значи, отоманите немаат лик од Мухамед. Шо и да некој спремал во ОВР Дувлочани и во Музеот на Република Македонија ќе се кажи. Ќе ги кажеме и оние дојавувачите, свиркачите. Ќе кажеме зошто и ден пред претресот у Кочани некој избега од горниот спрат од дедовината на Владо Павлов. Нема повеќе да молче Владо Павлов. Владо Павлов веруваше дека постојат Македонци, премиери и кои ли не во Македонија. Ама не постојат Македонци, верувајте ми. Затоа што ова дело е чувано со пур пена и кога не сум во мојата дедовина, во мојот семеен дом, да не може никој да го отмне. И затоа во тој нарачан претрес, каде што за многу кратко време ќе дознаам дали претресот е нарачен од свиркачи, блиски пријатели на Владо Павлов, за кои што лажно ме обвинуваат, а и за тоа има кривична постапка, затоа што лажни се тие свиркачи, бидејќи околу надри лекарството ништо не е пронајдено. И дали тој претрес една година на 15 кон 16 март 2024 година, една година пред 15 и 16 март случувањата на Пулс, е нарачен за да се земе овај доказ од Владо Павлов, на кој што ниту Паско Кузман не сакаше да му обрати внимание, кога лично беше на моја покана во Кочани. Дали некој знае што значи светлина на светот, вечноста и божественото совршенство? Дали некој знае што значи цвеќето на животот кој што го претставува Исус Христос? Техничките детали, она што го виделе од двете странични дупки, служиле за прицврстување на плочата за ѕид или за столбови со помош на дрвени клинови. Се мисли Се мисли на овие. Значи, уште еднаш, двете странични дупки служиле за прицврстување на плочата за ѕид или за столбови со помош на дрвени клинови. Беда сме, Македонци. Беда сме од она што ќе го дознаете, а веќе го знам. Беда! И да напоменам, после претресот и отимањето на овој значаен доказ за Македонија, големиот Семир Македонски, а до вчера Семир Велики, започна да го носи цвеќето на животот, започна да прави центри за медитација со цвеќе на животот во Високо, и така натаму, и така натаму. Будно ги следиме сите учесници кои што имаат за цел да го зацементираат делото на Владо Павлов гробот, а на сметка на тоа дело да изникне лажниот гроб, геоглифот во Свети Николе. Очекувајте уште многу докази. Ние ќе се бориме, нема да застанеме, затоа што ово е клучен доказ за Македонија, независно дали се работи у кој период. За староста лично ќе се уверат археолозите од Италија, кога ќе се врати во Кочани, а не знам како обвинителство дозволило тогаш во тој временски период, додека трае оваа постапка, да биде однесено во Музеј на Македонија. Дали тој, нели, плиток релјеф, дводимензионален и геометриски стил, али сѐ на сѐ, она што е гледано од сликата, не може да се виде колку е, нели, релјефот направен плиток или не, а тоа го знаеме ние. Тој дводимензионален релјеф не може да биде отомански, може да биде само македонски, од античко време, а тоа ни го докажува афионската чушка и гранките од афионот, кои што се претставени на плочата околу цвеќето на животот како дрво на животот, и тоа го означува воскресението и победата на вечниот живот на смртта, како доказ за случувањата со Исус дека биле во Македонија, или ако се утврди дека релјефот е плиток, ќе дојдеме до византискиот период. Значи, староста не може да биде од отоманите, едноставно може да биде само од античкиот период и од византискиот период. А тоа се одредува по релјефот колку е плиток и колку е длабок. А имаат и други апаратури за кои што во некое друго видео ќе ви објаснувам и ќе ви кажувам на кој начин и како се одредува староста. Ова е првично по сликата како се гледа. Значи, не може да биде ова отомански артефакт. Зошто е кажано дека отомански артефакт и надгробна плоча, па дури и клесана, па дури од мермер? Тоа ќе го утврдиме во иднина, затоа што поради некоја вистина за Македонија, фала на Богу што сум жив и фала на Богу што ги видев сите злобници во Македонија, како газат низ мртви лешеви за да дојдат до Кичановиќ. И какви сѐ нарачани сценарија се правеа. Затоа и дојдов да започнам, освен што ја пуштивме во тираж „Исус убиен са копје“, имам за цел да докомплетирам уште една книга, која што ќе биде насловена „Гробот на Александар Македонски 2026“. Книга во која што ќе има и моја биографија за сѐ она што се случувало со Владо Павлов од првиот ден, од 2005 година, каде што е пронајден подземниот храм на Артемида, кој што уште има изгорени тули, па сѐ до ден денес низ кој пекол поминував поради воскреснувањето на духот на Александар. Македонци, не мора да очекувам од вас ништо. Јас ќе се борам со помош на Божјата десница. И ќе останам така. А јас и универзумот ќе докажеме дека само тој одредува, како сакате ќе те кажете го, Галактичка федерација, Сириус А, универзум, Бог. Тој одредува кој да биде жив, кој да биде мртов. Тој го контролира и доброто и лошото. Така да сите овие учесници на лошото исто се контролирани од Бог. А јас ќе докажам дека Македонецот има душа во себе, дека Македонецот има дух и дека никој не може да му го умртви, како тоа што го прават уназад 20 години врз мене. И ќе докажам дека македонскиот дух е троскот или феникс. Уште еднаш, останете ми во љубов, мир и хармонија. Во интерес на истрагата не можам да кажувам некои други работи. Откако ќе се одгонетнат, ќе бидат соопштени, затоа што јас сум транспарентен со вас. И едно што сакам да кажам. Немојте да бидете гнаси Македонци, како овие гнаси, кои што ги знаете уназад 20 години што прават не против Владо Павлов, против гробот и против Македонија. Немојте. Немој да бидете гнаси. Ве молам. Затоа што поголемиот број од Македонците уште чекаат и се радуваат Владо да биде затворен, да биде уништен. Затварањето на Владо значи и запечатување на гробот и промовирање на лажниот гроб. А тоа значи промовирање на антихрист во Македонија. Јас затоа знам дека без Бог не можам да се спротиставам на овие пулини, на овие поклоници на антихрист, кои што имаат за цел во лажен гроб да го претстават дека тој ја има неговата ДНК. А оние со вистинската ДНК од Александар и од Филип треба да бидат мртви. Дали Бог ќе им дозволи овој пат? Ќе видиме. Јас сум тука, тука останувам, не одам никаде, ќе сносам целата моја одговорност, ако некаде нешто сум направил. Позади Владо Павлов нема докази и аргументи дека се договарал да го продава, дека сакал преку интернет комуникација, освен ова интернет комуникација што имате, и ова интернет комуникација ќе ја претставам пред сите, и пред ОјО Кочани, и пред ОВР Дувлочани, каде што нема договори за пренесување, прошверцување или за било што на овие докази. Едноставно, моите комуникации со мои луѓе се комуникации и барање на информација за нешто што треба да се врати, да остане во Кочани. Појасно е, Македонци? Али едно да знаете, ако е онака како што гледам, немој да очекувате дека Божјата десница ќе биде мирна во Македонија. Немој да очекувате. Затоа што повеќе на Бог му се гнаси сѐ ова што го гледа. Мене ми се гнаси, а тек на него. Од еден народ кој што го претставувал овај аргумент, овај артефакт, на кој што најгоре стоело цвеќето на животот, кој што го претставувал светлината на светот. Од христијанството, Исус Христос се претставува на идентичен начин, а тој е доказ на етерот, на божеството, на негативниот ион без кој живот нема. Затоа ајде сите во високо на негативниот ион да го лечете канцерот. Ама погледнете го прво семир, кој што не ме послуша, како пиле се пече во микропечка доле во тие тунели. Погледнете го како се суши. А погледнете го овој лик. Ајде сите во високо канцерот да го лечите. За кој што од првиот ден сум кажувал, јас не практикувам влегување во пирамида, затоа што таму е како микропечка и ќе се печеме како пиле. Погледнете му го ликот за овој краток временски период каков станал семир. Исушен, се суши, како кокошката која печеме во микропечка. Ајде сите, во високо лечете го канцерот. И немам ништо против. Ама немојте мене да ме исподценувате. И ви посакувам навистина да го излечете. Ама зошто ликот му е сменен на семир? Зошто овдека гледаме како да се суши човекот? Зарем не го свати Владо Павлов дека пирамидите треба да ги користиме на врвовите каде што има најмногу негативен јон? Ајде сите кај семир. Па дури и статуа од семир македонски имате таму. Ајде, Васко Ефтов, копи-пасте Владо Павлов, слушни семир што ќе ти каже друго. Ќе вртете, Македонци, ќе вртете, ќе вртете и на крајот пак ќе дојдете и ќе барате помош. Ама јас, кога поминувате низ тунелите, па немате помош, па продолжувате кај неубавото улје од канабис во Јован Бигорски, во други храмови, од масоните во црна мантија, и на крајот сакате јас да бидам последното дупче на кавалот. Не. Не. Јас сум најсреќен на сите оние кои што од превентива, без да бидат болни, започнале со Владо Павлов. И до ден денес сите се просветлени, здрави и живи. А вие, од високо, преку Партений, Јован Бигорски со улје од конопје, и не знам дали ова улје од конопје што го дават овие масони во црна мантија, не е тоа мешање, не е тоа здравство? Или ќе кажат како еден светец што го украдоа и донесоа друг во Битола. Ние сме држава од држава и не ни може ништо ни полиција, ни влада, ни никој. И можеме што сакаме да правиме ние. За тие затворени врати и манастири. Е, па прајте. Прајте што сакате. Ја не сум тука да судам, ама сум тука да ја зборувам вистината. Ако не е вистина, Бог нека удари врз мене. Најпрво врз мене. Не мора да ме чува од оваа банда на криминалци, од оваа археолошка криминална банда, не мафија, која што е во пакети сојузништва со оваа урбана мафија, што велите, јас велам урбани криминални банди. Две у едно. Урбана и археолошка криминална банда, не мафија. Мафија нема во Македонија, има криминалци. Има бедни души, кои што гзо си го продаваат за да не воскресне Македонија во денешна Македонија. Е, затоа утре, ако Божјата десница удари во Македонија, немојте да кажете дека не сте знаеле зошто. Ете, јас ви кажувам дека има причина зошто ќе удари во Македонија. Ако одлучи да удари, оти од сето она што го гледам, што се правело позади мене, какви фингирани сценарија, намешталки во кои што учествувала и бивша сопруга, и кој ли не, само да не воскресне светлината на светот, цвеќето на животот. Исус Христос. Ама затоа сте први во православните храмови да правите метание пред Исус Христос, сите. Останете ми во мир, љубов и хармонија. Јас не можам да лажам, ама не верувам дека Бог ќе биде мирен. И не верувам дека Македонија ќе остае онака како што верувате вие, со предупредување, бидејќи од она што го гледам ми се гнаси. А ќе сватите и вие за многу блиско време зошто ми се гнаси од се. Ова беа фрагменти, ова беа фрагменти од еден допис со кој што комуницираме со археолози во целиот свет и бараме вистина да се спротивставиме, затоа што се сомневаме дека овие артефакти се од отоманскиот период и дека имаат некоја друга цел, а целта е да се сокрие вистината која што е поврзана со Исус Христос, со светлината на светот, со вечноста и божественото совршенство, со дрвото на животот кој што го символизира макот, афионот, и кој што значи воскресение на победата на вечниот живот над смртта. Бог да ви е на помош. И на вас, и на мене.